Здраво на сите. Сега ќе правиме уредување на патници во резервација која веќе имаме. Да речеме, еве, со оваа работевме. Виктор Милевски, договор платница. На ова копче правиме уредување на резервацијата, доколку сакаме да промениме тип на превоз, број на патници и слично, на ова копче правиме промена на патници. Пример, доколку наместо Виктор оди Мартин, или ако е нов патник, само ќе кликнеме на нов патник. Одиме зачувај. Главниот патник е Мартин. Доколку го сменевме вториот патник, ќе се сменеше вториот и слично. Понатаму во сите патни листи, руминг листи, сите документи истава информација апдејтирана. Доколку го отвориме договорот, можеме да видиме дека првиот патник е сега Мартин. Тоа е тоа околу уредување на патници. Следно ќе разгледаме уредување на резервација. Благодарам.